Пробиштип е најблиску до изворот, а пие најскапа вода во регионот, обвинија денеска на пресконференција од ВМРО-ДПМНЕ. За само шест месеци, по втор пат е покачена цената на водата во Пробиштип. Овој пат жителите на Пробиштип плаќаат поскапа вода за 2 денари, а жителите на Злетово за 5 денари по метар кубен. Вкупно, за само половина година, цената на водата во Пробиштип е покачена за фантастични 11 денари и сега изнесува 42 денари по метар кубен. Иако во непосредна близина се наоѓа браната Кнежево, пробиштипјани пијат најскапа вода во регионот. Водата во Пробиштип можеби најквалитетна, но не е најскапа во регионот, возвратија од јавното претпријатие Никола Карев. Не е точно дека Пробиштип има највисока цена за метар кубен. Можам да потенцирам, да кажам дека во регионот има општини кај што цената за вода за метар кубен е повисока од нашата. Цената, како што знаете, ја формира регулаторна комисија. Ние секоја година доставуваме параметри до регулаторна комисија, каде што потоа регулаторната комисија, врз основа на дадените параметри од нашата страна, ја формира цената.